Водата во Дојран е безбедна за капење. Центарот за јавно здравје од Велес, кој направил проверка на квалитетот на водата кон крајот на јуни, информира дека езерото не е загадено. Според хемиско-физичките параметри, водата одговора на прва и втора класа, а според матноста и присуството на амоњак е трета класа. Но според Центарот за јавно здравје, тоа не е причина за грижа и водата од здравствен аспект е безбедна за користење. Квалитетот на водата е задоволителен. Треба да се потрудиме да ги спречиме загадувачите. Има низа на загадувачи кои што го мачат Дојранското езеро и со доаѓањето на водите кои што зазедоа одредени површини. Значи, тоа експертите сами го имаат констатирано во извештаите кои што го прават. Имаме направена стратегија кои се клучните проблеми кои што треба да ги решаваме. Во последните години се има доста инвестирано во изготвување на проекти, физибилити студии, менаџмент планот за управување ќе го напоменам како еден од најбитните документи кој што во моментов е изготвен. Ангов вели дека се фокусирани на подобрување на постојниот квалитет на водата во езерото и знаат што треба да се преземе. Подготвени се за инвестиции за трајно решавање на проблемите на езерото. Веќе подолго време правиме испитувања, правиме лабораториски анализи, ги знаеме проблемите, имаме направено план како сето тоа да го надминеме, така што клучен проблем, односно проблем кој што бара поголеми финансиски средства и поголем финансиски опфат, односно решавање на колекторскиот систем и прочистителната станица. И Државниот инспекторат за животна средина беше во контрола на Дојранското езеро. Овој месец направен е редовен инспекциски надзор согласно елаборатот за животна средина во јавното комунално претпријатие Полин за колекторскиот систем и се задолжени за мерење на анализа на прочистени води влив во Дојранско езеро. Мостри се земени изминатата недела и врз основа на извештајот од анализите ќе продолжи инспекциската постапка.